Создавањето на автономска Македонија во рамките на федералната југословенска држава не го решила целосно македонското прашање. Македонија добила државност само на еден дел од етногеографската територија. По извесно време, ваквиот развој на настаните создал поголемо незадоволство кај еден дел од македонската интелигенција и поголем дел од македонската средношколска младина. За извесно време започнале да се создаваат нелегални македонски организации кои што започнале да се борат против уставниот поредок на тогашната југословенска држава. Овие нелегални организации најчесто како свое име го земале името ВМРО, што го поврзувале со континуитетот на македонските револуционерни борби од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Главната парола на сите овие нелегални организации било создавање на обединета и независна македонска држава во нејзините етнички и географски граници според западен тип на демократија. Тоа како политичко начело било важно и било доминантно речиси за сите организации со името ВМРО. Една од таквите нелегални македонски организации што го носела името ВМРО била организацијата ВМРО на доктор Коста Терзиев и доктор Коста Тренчев. Спецификите во кои што се појавила и оваа нелегална македонска организација биле слични со другите ВМРОвски организации. Членството на организацијата на Тренчев и Терзиев можеби не било многу големо, но било внимателно одбирано и организацијата била поставена на конспиративни начела. Главната цел за која што се борела оваа организација било создавањето на обединета и независна македонска држава во нејзините етнички и географски граници под протекторат на некоја од западните сили, во овој случај како главен сојузник ги гледале Соединетите Американски Држави. Може многу, многу да се зборува за мојот татко, кој што ги осети најтешките неправилности и суровости во својот живот, само за тоа што премногу ја сакаше својата татковина. Се запишува на еден од најпрестижните универзитети медицински во Виена. А тој таму ја почувствувал делбата на Македонија, која многу тешко му се одразува, како и на сите студенти во тоа време. И тие почнуваат нивниот непокор некако да се здружуваат во разни здруженија. Најактивни биле здруженијата на Македонците во Виена, во Грац. Здруженијата, претежно од нив го носеле знакот, предзнакот, односно ВМРО. Тој припаѓал на крилото, на федералното крило. Нивната идеја била за независна, обединета Македонија, демократска Македонија, поради што одлучуваат да се издава и весникот Македонско сознание. Весникот е создаден со една одредена цел да европската јавност биде упознаена за тешкото време на Македонија, за неправилните делби на Македонија и така да еден е и од активните учесници во списанието. Доктор Тренчев е бил и во Виена на тоа обединено ВМРО присутен. И Терзиев е там бил. И Иванов, они се студенти со Иванов и Тренчев били таму. Па и Терзиев, он е малку и федералиста бил. Он затоа е емигрант таму, федералиста беа емигранти. Јас бев член на организацијата. Органите на прогонот и тајните служби на Федералната југословенска држава и македонските комунистички власти набрзо ја откриле и оваа организација, пошто била растурена нејзината организациска мрежа и најголем дел од нејзиното членство било фатено и затворено. Во 1947 година се подготвувал еден голем монтиран судски процес против членовите на оваа организација. Вкупно биле уапсени некаде околу 13-мина луѓе од врвот на организацијата ВМРО на Тренчев и Терзиев. Судскиот процес требало да се одржи и се одржал од 24 до 29 март 1947 година во градот Скопје. Тој судски процес, впрочем, како и поголемиот дел такви монтирани судски процеси, биле водени меѓу другите и од судијата Панта Марина и други некои истражители кои што биле по потекло од Македонија. Процесот во кој бевме судени се викаше ВМРОвски процес на чело со доктор Константин Терзиев. Во процесот бевме 13 души. Доктор Коста Тренчев беше во обвинителниот акт трет, а јас бев осми. Овие 13 луѓе на тој судски процес во Скопје биле обвинети дека сакаат со помош на разни американски агенти да извршат отцепување на Федерална Македонија, присоединување на останатите делови од етничка Македонија кон тој дел од Македонија и создавање на некоја држава под протекторат токму на Соединетите Американски Држави. Така групата на видни македонски интелектуалци, на чело со доктор Терзиев, доктор Тренчев, доктор Иванов, доктор Робев, тие сакале и направиле повелба која што ја дале во тоа време на англиската и белгиската амбасада во Скопје, во која што изразиле дека вековната борба на македонскиот народ и идеалите ја биле за самостојна, обединета Македонија, демократска. И со голема молба, бидејќи биле свесни дека тоа може да се оствари само со наклонноста и чувството на големите земји за праведноста на Македонија. Веќе тоа е можда и најголемата грешка и почнуваат така наречени големите тортури. Во една ваква ситуација, навистина, на членовите на оваа група им било многу тешко да се одбранат на тој судски процес. Татко ми добива 15 години казна со тешка физичка, овај, назнака. Првото обвинување за членовите на оваа група било дека тие биле соработници на Гестапо, дека биле фашисти, дека биле терористи. Второто обвинување одело во правец на тоа дека најголемиот дел од раководството на оваа организација, предводена од доктор Тренчев и доктор Терзиев, биле бугараши, како што ги нарекувале. Понатаму, дискредитацијата одела и во правец на тоа дека организацијата била формирана во соработка и во содејство со Ванчо Михајлов. Доктор Тренчев, нити е Врховис, Михајловис, што не е апсолутно врска се нема со тоа. Најголемиот дел од членството на ВМРО на Тренчев и Терзиев се залагале за создавање на независна македонска држава и воопшто нити контактирале, ниту го познавале Ванчо Михајлов, кој што тогаш живеел во емиграција во Италија, во Рим. Интересна и уште поенигматична работа која што фрла нов превес на таинственост врз целиот овој судски процес на групата Тренчев Терзиев е според еден исказ, кој што исто така треба да се провери, но треба да се каже дека во 1947 година во Солун дошла една анкетна комисија, која што сакала да го испита случајот на вмешаност на некои диверзантски групи и терористички групи на САД што сакале да ја растурат Југославија како држава. Според овој исказ во Нова Македонија од 1990 година на еден од членовите на таа група, и лично и Тренчев и Терзиев од страна на југословенските истражни органи биле однесени во Солун и таму дале искази на оваа анкетна комисија, но претходно биле уценети да дадат изјави онака како што им барале тајните служби со претекст дека ќе бидат ослободени од сите обвиненија. Нормално тоа не се случило. На судскиот процес во Скопје во 1947 година, најголемиот дел од членовите на оваа група биле осудени на смрт со стрелање. Тоа биле доктор Коста Тренчев, доктор Коста Терзиев, доктор Васил Иванов и некои други. Голем дел од членовите на оваа група биле осудени на 15 и 20 годишни робии затвор. Тројца од нив починале во затвор. Под притисок на меѓународното мислење и на Обединетите нации, смртните пресуди на овие неколку членови на ВМРО, на Тренчев и Терзиев, им биле повлечени со убиството на Коста Терзиев. Тој тајната за тоа што зборувал пред таа анкетна комисија фактички ја однел во гроб. Навистина останува енигмата што се зборувало таму, што му ветиле југословенските тајни служби. Веројатно од страв дека можеби тој може да каже нешто што не треба и бил егзекутиран. Соопштија на неколку од нас. Терзиев го стрелаа. Не го извади и го тури смртната ќелија и го ликвидира, знам. А кога дојдеа да ни соопштат, да соопштат на Терзиев, Терзиев го напред викаа, соопштија му и го однесоа смртната ќелија. Ние горе на доктор Тренчев честитаа помилувањето, на Методи Попов, на Асен Темов, на доктор Иванов, а на мене и на поп Никола вика: „Помилуван сте вие, ама презимо на Македонија, владата на Македонија не се согласува со таа одлука. Ќе бараме да се поништи вашето такова.“ И нив ги качија по собите, нас не врнаа по смртната соба со поп Никола. Тројца членови на оваа нелегална македонска организација, кои што биле судени на Скопскиот судски процес, го доживеале создавањето на независната македонска држава во 1991 година. Борис Чаракчиев од Скопје, Благој Гаштеов од Струмица и Георги Гоцев, кој што емигрирал во Бугарија. Дали организацијата ВМРО на Тренчев и Терзиев ја постигнала очекуваната масовност? Тешко е да се одговори на ова прашање, затоа што сепак скудни се податоците кои што можат да ни го откријат сето ова. Навистина и според сведочењата на дел од преживеаните членови, но и правејќи паралела со другите македонски организации со името ВМРО, се работи за организација со мал број на членови, поради опасноста дека можат да бидат откриени од страна на југословенските комунистички власти и поради принципот на конспиративност. Сепак може да се заклучи дека оваа организација е автохтона и потекнува од територијата на тогашна Македонија. Идеите на организацијата ВМРО на Тренчев и Терзиев влечеле корени и црпеле инспирација од македонското револуционерно движење и од предилинденската ВМРО од крајот на 19-ти и почетокот на 20-ти век. Идеалот на ВМРО бил создавање на независна и обединета македонска држава во нејзините етнички и географски граници. Прва тајна политичка организација во македонската држава по Втората светска војна е Демократски фронт за Македонија, Илинден 1903. Оваа организација била предводена од петмина Македонци од различни краишта на Македонија. Демократски фронт за Македонија создала свои организации во Скопје, Битола, Велес, Охрид, Штип и Кавадарци. Оваа организација е создадена во 1945 година. Демократски фронт за Македонија, Илинден, 1903 година, како своја политичка платформа, има создавање на самостојна, независна, обединета и демократска Македонија. Овие политички барања всушност претставуваат политичка платформа на скоро сите македонски организации и асоцијации во македонското ослободително движење во целокупниот негов историски развој. Кон крајот на 1945 година доаѓа до разоткривање на членовите на оваа организација и до апсењето на целокупното раководство на организацијата, кај кои се најдени списоци што предизвикале поширок опсег на апсењата. целата нечовечност на овој систем ќе се истури врз еден од раководителите на оваа организација, доктор Илија Чулев од Кавадарци. Доктор Илија Чулев од 1933 година се вклучил во активностите на ВМРО Обединета, која се залагала за самостојна и обединета македонска држава, која ќе служи како обединувачка алка на балканските држави во една балканска федерација. При сослушувањето на еден од членовите на Демократскиот фронт за Македонија, Илинден, 1903 година, тоест доктор Чулев, во неговата изјава се гледаат барањата за демократизација на македонската држава, меѓу кои и испратениот меморандум до Организацијата на Обединетите нации, во кој се внесени овие барања за демократизација на Македонија со помош на Соединетите Американски Држави и Англија. Фактички, овие барања ќе антиципираат судбината на доктор Чулев и членовите на Демократскиот фронт на Македонија. И покрај таквите изречени ставови на раководството на организацијата Демократски фронт за Македонија, Илинден, 1903 година, судот е безмилосен и им се изречени казни од 5 до 25 години затвор на поголем број членови. На пример, Чулев малиот, он имаше и чичко у затвор. Чичко му умре. Он умре, мачен умре. Нека не лажат. Он мачен умре. И другите кои умреа тука, и тие омачени умреа. Доктор Илија Чулев навистина недостоинствено го завршил својот живот после долги и тешки измачувања во канцерот на затворот Идризово. Во 1950 година така го завршил својот живот. Неговото семејство не било известено за смртта на доктор Чулев, неговите посмртни останки не биле предадени на неговото семејство. Останува сомнежот и за ампутацијата на ногата на еден од раководителите на оваа организација, Коста Хрисимов. Во низот на организации со предзнакот на ВМРО кои се формираа по Втората светска војна, меѓу првите спаѓа организацијата Бунд. Историски гледано, корените на оваа повоена организација со предзнакот на ВМРО беше на 30 мај 1938 година. На овој ден, благодарение на пријателството на двајца исклучителни македонски борци и дејци, Трајко Попов и Борислав Градишки, беше формирана организација која за цел си постави слободна, обединета, независна, демократска Македонија. Бунд е формиран 38 година. Тие сме ние кои први почнавме со Бунд, македонско национално движење, Бунд. Мораме да се побуниме на некаков начин. Мораме да помогнеме на некој и да ни помогне некој. Ние сме нација и затоа и носиме име Македонско национално бунд, ќе се побуниме. Прво, спремаме народ, а после, ако треба, ќе го наоружаме. Движењето Бунд во предвечерието на Втората светска војна и во текот на Втората светска војна се бореше против сите асимилации кои ги доживуваше македонскиот народ од туѓите окупатори, српската, бугарската, албанската окупација во текот на Втората светска војна. Македонското национално движење Бунд, илегална организација со ВМРОвски постулати, формирана за време на српската окупација на 30 мај 1938 година од лидерот Трајко Попов од село Раштаг Скопско и идеологот Борислав Градишки, студент од Скопје. Движењето Бунд Во своите постулати ги имаше ВМРОвските принципи, борба за македонска национална и државна самобитност. Движењето Бунт не беше класична партија, туку тоа беше еден политичко-пропаганден актив на ентузијасти, Македонци, кои со својата пропаганда се спротивставуваа на великосрпската асимилација на македонскиот народ, се разбира, во континуитет и против бугарската асимилација, се разбира, во краен континуитет и борба, се разбира, вербална, против југословенското решавање на македонското прашање. По завршувањето на Втората светска војна и формирањето на Демократска Република Македонија во рамките на Федерална Југославија, организацијата Бунт, како и други организации од овој ВМРОвски тип, односно со ВМРОвска провениенција, не беа задоволни најпрво од решавањето, парцијалното решение на македонското прашање и второ, од недемократската власт и методи на комунистите кои беа спроведувани во овие први повоени години. Затоа организацијата Бунт ја продолжи својата национална мисија, борба за обединета, независна македонска држава од западен демократски тип. Ваквата нивна дејност се разбира дека се косеше со еднопартиската комунистичка власт и со пројугословенската струја во македонската политичка сцена. Затоа, како и против бројни други групи и организации, и против оваа организација беше спроведен терор, апсење и затворање. Македонците требаше да измислат контрареволуција. А што да беше најлесно да се измисли контрареволуција? Па тие што не ја сакат Југославија. А кои се тие? Па тие се ВМРОвците, не ја сакат Југославија. Е, сега, тие сакат самостојна Македонија, ама тоа не е многу, многу привлечно да се шири пропагандата дека Македонците ги затвараат, дека сакат самостојна Македонија. Па и во Уставот пишуваше дека народот има право на определување и отцепување. А од друга страна, бараме отцепување, нас не стрелаат. И сега, и затоа морава да ни импутират ненародни етикети, дека ние сме сакале самостојна Македонија на Ванчо Михајлов, и тој мотив беше, дури во затворот едно време ни забрануваа да кажеме дека сме судени за ВМРО, него не тепава жестоко и не терава да, кој ќе не праша, да се претставуваме дека сме судени за ВМ, сме судени за Ванчо Михајлов. Ве молам, тоа е нонсенс. Да бидеме илјадници души судени во името на некој си. Па дури да бил и со звезда на чело, тоа не може да биде една реалност. Од тие кои беа као бугарофили или србомани, бевме предизвикани. На пример, еден овој учител од Скопска Црна Гора му вика на Ефтима: „Е, ти, бе, што се лажеш, бре? Ти си Србин, бре, Црна Гора су Срби су.“ Па друг му вика: „Абе, Бугарија, бре, ти знаеш што си Бугари, дедо ти, татко ти, овие биле Бугари.“ „Не, јас сум свесен да не сум ни едното, ни другото. Јас сум Македонец, имам свој јазик, имам своја држава, свое име и така натаму.“ Припадниците на организацијата Бунт по Втората светска војна, во која главен лидер беше Трајко Попов, потоа Борислав Градишки, неговиот брат Милорад Градишки, потоа постариот брат на Попов. Во рамките на оваа група исто така најмлад беше, како 16-годишен младинец во текот на војната, кон оваа група се приклучува и Ефтим Гашев, кој, за наша среќа, го напиша неговото мемоарско дело „Нашата кауза“, во кое дело можеме да се сретнеме со галерија на личности осудени за идејата на ВМРО, личности осудени за Ванчо Михајловизам, за други криминални дела, значи, добиваме една вистинска лепеза на сето она што се случувало во Идризово, особено за припадниците на ВМРО кои биле ставени на посебен режим. Тука влегоа и една група од турското малцинство, една група припадници на Турците. Исто така имаше и пет Германци кои подоцна ги судеа како терористи, но во склопот на оваа група, значи, беа припадници кои покрај Македонското национално прашање го поставува прашањето на демократско преуредување на државата и се спротивставува на насилното одземање на приватната сопственост. А во оваа категорија секако Турците беа една од најзагрозените категории по Втората светска војна, кои беа изложени и на религиски, но и на ваков притисок како приватни сопственици. На 19 јануари оваа година во салата на Поштенскиот дом во Скопје започна судењето на група припадници од шпиунско-терористичката организација Јуџел, основана по директивите на турскиот конзул во Скопје Емин Вефа Герчек. Трајко Попов беше идеолог, беше еден голем ентузијаст, беше еден револуционер, познат не само од скопското село Раштаг, каде он беше и креатор на играрната група Раштаг, која македонската традиција и македонскиот фолклор го пренесоа низ Европа, него Трајко беше трибун за скопска околија и пошироко. Трајко Попов беше многу, многу популарен, имаше голем авторитет. Во рамките, значи, оваа група беше првата група која беше судена во повоена Македонија во рамките на Југославија. Нивното судење беа уапсени уште од мај 1945 година, значи прва група која беше апсена и потоа следеше еден долг притвор и судскиот процес во 46 година. Во таа конотација нас не исправија пред Народниот суд. Се разбира, организирано како што тоа е, како што е ред, со транспаренти, со пароли: „Смрт на ВМРО! Смрт на народни непријатели! Смрт на ВМРОвците!“ Не не исплашија многу тие викачите. Викачи секогаш имало и има. Значи, во овие судници била направена специјална режија. Била донесена публика со специјални навивачи организирани од партискиот агитпроп, кои требало, додека се врши судењето, додека ги испрашуваат луѓето, додека доаѓаат лажни сведоци и им монтираат работи за кои никогаш не слушнале, толпата требало да вика: „Смрт на предавниците, смрт на фашистите.“ Тоа била целата таа режија во која се распалувала една толпа за да бара смрт на оние кои ни криви ни должни биле судени зашто ја сакале својата татковина. Ние на суд гордо, достоинствено, истопурчени, фанатизирани, се државме и кажавме вистината. Но не беа задоволни од вистината. Бараа да ги потврдиме исказите дадени во УДБА. Не ги потврдувавме. Оти беа земени на сила. Само потписот беше наш. И бидејќи, ова малку фалба нека искочи, кога Панта Марина, претседател на судот, ми рече: „Па, вика, вие викате дека ве тепале, нашата народна власт не бие.“ А јас со својот неконтролиран фанатизам реков: „Вашата власт убива.“ Обвинителот го прошири обвинението против мене, оти сум ја навредил свештената институција, се мисли на ОЗНА, родена во виорот на револуцијата. Под името на народот. Окружниот народен суд во град Скопје во кривичното дело број 32/46 против 11 обвинети за дело од Законот за кривичните дела против народот и државата донесува пресуда. Обвинетиот Ефтим Благоев Гашев, роден и живее во Скопје, стар 20 години, Македонец. Крив е, крив е, крив е. Властите се безмилосни со припадниците на оваа група. Трајко Попов е осуден на смрт. Борислав Градишки на 20 години затвор. Неговиот брат Милорад на 12 години затвор. Исто така на долгогодишни казни се осудени и други припадници на оваа организација. А одлежа 12 години, од кои половината во изолација, било сама, било групна изолација. Во Идризово беше преселена УДБА. Таму удбашките офицери беа и продолжуваше со години иследувањето на ВМРОвците со истата тортура која се спроведуваше овде, во оваа куќа. Тогаш луѓето ги убивала. Тогаш од четврти кат е фрлен Глигор Чулев. Тогаш и имрен од тортури и Вецко Стаматовски гимназист, и Чулев скопски гимназист, и Благој Велковски скопски гимназист, и учителот Кирил Сивевски, и Митко Пеев, све се тоа судени за чиста македонска идеја, што и гробовите може не им се знаат. Покрај Идризово, се разбира, тие биле одведувани и во другите градилишта и логори, како што бил Добој, градилиштата на Земун, на Нови Белград и така натаму, каде сите затвореници ги одработувале своите затворски денови. Бевме пратени на 500 души, повеќето ВМРОвци, пратени во Добој да кршиме камен за да се прави автопатот Братство Единство. Па ја викам, што Братство Единство не го правеа Скоевци, па тоа е нивни автопат. Во Добој работевме голи и боси, со налани. Работевме на минус 20 степени, снег до појас, а бидејќи мен малечок, работевме под рефлектори до 12 сат на полноќ, дури не се наполнат 100 вагони кршен камен. Имаше случаи, не врзуваа за електричните столбови, зимно време, и кога ќе се разбудевме, на главата по една педа снег. Тоа беше најхуманото општество. Така не наградуваа за македонскиот сепаратизам. Системот на испитување беше руски систем. Стоење, неспање, нејадење, жеден, леб и така натака. Тоа беше се. И ќутек. Мене ми е грбот згрбавен. Јас сум тепан со стап толкав, со кој се носи 200 кила, четири души треба да го носат. 200 кила казанот. И тоа е каква манџа? Тоа е мамалига, така ја викавме мамалига, пченкарно брашно замешано, као на свиња. И ни даваа зелка сушена. Но во следот на оваа репресија, исто така може да се каже дека, можеби, најтрагична е личноста на Трајко Попов и кој со својот морал и со својата храброст останал запишан, запомнат од своите другари, а таков треба да го помни и македонската историја. Лидерот на БУНТ Трајко Попов бил осуден на смрт. Неговата смртна казна била извршена некаде надвор од Скопје на 19 август 1946 година. Иако Трајко Попов и не сакаше да потпише молба за помилување, за два дена во тоа време на диктатура на пролетаријатот се собрава селаните спонтано, собрава 3000 потписи за да не се стрела Трајко Попов. Напротив, луѓето ги даваа потписи да му помогнат на Трајко Попов, али тоа уште повеќе му ја отожна. Трајко Попов дури викаше пред судењето на нас, имавме можност да контактираме на неколку минути. „Спасувајте се вие, све товарите на мене.“ „Не“, рековме. „Секој својот дел да си го понесе на одговорност.“ И така дојде одговорот од Белград, судбината наша се решаваше у Белград. Затоа и не ја сакавме Југославија. Оти не се решаваше у Македонија. Требаше помилување да даде Белград. Кој ќе ми даде помилување? Да не ги именувам сега луѓето горе. А Трајко му се одби молбата. И го гледаме како сега се враќа од управата, у дворот беше голем, комуникативен се гледаше, беше радосен, се викаме, сигурно е помилуван Трајко. И кога ние гледаме од таа смртничката соба, смртничката соба го изнасаат и го носат во карцери, каде он седи во карцер ден-два и оттаму го носат на стрелање. Вечерта му дават последно предсмртно видување. Ова е автентично, затоа и братот на Трајко Попов, Никола Попов, е суден во нашиот процес на 8 години и бевме в тој момент заедно во иста соба, кога беше и тој на видување, на предсмртно видување со својот брат, грозно. И плаче фамилијата, кубат коси. Трајко Попов вика: „Престанете да плачете, оти ќе го прекинам видувањето и ќе ви биде жал што вака ќе се разделиме.“ Илјадници гинеле за Македонија, вечер и Трајко Попов ќе падне за Македонија. Беа присутни удбашите да слушат како ќе коленичи Трајко Попов. Трајко Попов со окренати раце отиде на губилиште. И денес не му се знае гробот на Трајко Попов. И денес никој не го спомнува Трајко Попов. Не само Трајко Попов. Илјадници во Идризово. Дел од затворскиот живот Борислав Градишки ги поминува истовремено со првиот претседател на Президиумот на АСНОМ, затворен во Идризово, Методија Андонов Ченто. Токму пред своето излегување од затворот, последната вечер, Ченто имал желба да се сретне со личноста на Борислав Градишки. Он беше у соба број 9 со мене. И беше мој најдобар пријател. Околу подне сите спиеме, ме разбуди Ченто, рече: „Оди ваму.“ Отидовме таму кај што е умивалникот, рече: „Сега морам да ти кажам една исповест.“ Ја бев наполно немоќен да што превземам. Темпо ме спречуваше и самиот Тито на времето не време во предзид. И му рековме: „Па не, уште една република фали.“ И тогаш тој маргинално на новина запиша Македонија. Репресијата врз браќата Градишки продолжува и по нивното одлежување на казната во Идризово. Тие и понатаму биле следени под посебна шифра Компанија и браќа и до распадот на Југославија не поседувале пасош, односно властите не им издавале пасош. После 12 години од затвор, јас немам работа. Одам на едно место, не ме примаат, одам на друго место. Неодамна имав една средба со Градишки и го прашав: „Што ве држеше да издржите толку години затвор, невино осудени, со имплементација дека сте се бореле за Ванчо Михајлов, а никогаш во вашата платформа нити глава, нити имало идеја за Ванчо Михајлов? Што размислувавте? Како го сочувавте својот дух, својот ум во тие затворски маки и малтретирања?“ Беше многу интересен неговиот одговор. Кажа: „Единствено што ме држеше во затворот беше мојата голема желба кога ќе излезам да имам деца, да имам пород, да оставам наследство.“ Значи, така ме изненади неговиот одговор. Покрај Борислав, во истиот процес беше суден и неговиот брат Милорад, 12 години затвор, од кои ги одлежал 9 години во затвор. За време на нивниот затворски живот биле изложени на невидена тортура, дури во еден период, бидејќи како штаб на реакцијата биле исклучени, значи, во посебен затворски режим, ги терале да газат на искршени шишиња. Значи, невидени маки преживеале. Лидерот на БУНТ Трајко Попов бил осуден на смрт. Пред да биде врз него извршена смртната пресуда, врз него се изживувале следниците во затворот, а пред се директорот на затворот Орлов. Целиот измачен, претрпан можеле да го видат неговите другари кога слегувале во двориштето, го гледале на прозорот во смртната соба. Исто така, врз нив, во сите овие кои го чекале стрелањето да го видат на својот другар Трајко Попов, секоја вечер ги изнесувале од затворот и ги терале да копаат гробови. Значи, дека тоа се вашите гробови, а потоа повторно ги враќале назад во келијата. Тоа бил еден од вообичаените начини на психолошко изживување со затворениците, кои, особено затворениците и за идејата на ВМРО, за идејата за Обединета и независна Македонија. Значи, еден метод кој перманентно се користел врз повеќето затвореници. Интересна е средбата, последната средба на Трајко Попов со неговиот постар брат и неговиот татко, кој бил поп, но и ВМРОвски, припадник на ВМРО организацијата. Наместо пред нив да ги искажи својата тага, дека се опростува животот, Трајко Попов храбро со дигната глава им држел лекција како треба да се умре. „Многу херои умреле за Македонија и јас ќе умрам за Македонија.“ Тоа биле последните негови зборови. Во ниеден момент не потклекнал, нити се исплашил од смртта. И навистина ваквите луѓе се ретки и треба да бидат забележани во македонската историја. Исконско, историско право е на еден народ и на еден човек да се бори за сопствена национална држава и за сопствена национална припадност. Тоа е природното право. Сакавме да имаме своја држава.